Денес е сабота, пазарен ден во Струмица. Но струмичани и сите граѓани од околните места кои традиционално доаѓаат на пазар во Струмица, повторно беа на неуредениот пазар Чешел, на отворено, на раѓосани тезги и на овие пеколни жештини. Ветениот пазар од програмата на СДСМ во 2013 година го нема. Но Зоран Заев, за да привлече внимание кај гласачите, вети уште нешто поинтересно. Во програмата за избори 2013-2017 на страница 40 вети нова подземна сообраќајница токму на местово каде што се наоѓаме, која требаше да се протега до улица Ванчо Китанов, и тоа во проект кој требаше да биде готов до 2015 година, со што требаше да се овозможи подобар проток на граѓаните. Но наместо тоа, како што може да забележите, имаме неуредни контејнери, одамна неисчистени и од скоро време платен паркинг. Значи, се овозможи отежнато движење како на граѓаните, така и на автомобилскиот сообраќај. Гениалните идеи беа ветување на Зоран Заев. Во истата програма вети жичарница, која треба да го поврзува Струмица со Царевите Кули. Но замислете, не само тоа, во програмата спрема ветеното, во склоп на жичарницата требаше да има кафе-бар, ресторан, па дури и продавница за сувенири. Напротив, немаме ништо од тоа. Имаме узурпирани тротоари, присвоени зелени површини од големиот парк и многу проблеми што треба да се решаваат.